Нова катна гаража со капацитет од 90 паркинг места Штип ќе ја добие во втората половина од оваа година, најави градоначалникот Иван Јорданов. Тоа е позади административната зграда на општина Штип и за оваа локација се предвидени некаде околу 90 паркинг места, со што значително ќе се подобри можноста за паркирање и бројот на паркинг места во централното градско подрачје. Во меѓувреме, со несмалено темпо течат градежните работи на катната гаража кај зградата Промаја. Нешто повеќе од 20 милиони денари ќе овозможат да се изгради катната гаража на три нивоа, обезбедувајќи некаде околу 50 паркинг позиции во едно место, локација која што во минатото не беше искористена. Зошто оваа катна гаража се гради на ова место? Секогаш во минатото најголем проблем е било паркирањето на возилата, кои што се потреба на жителите, но и на граѓаните кои што ги користат угостителските, деловните објекти наоколу, стамбените згради. Одлучивме да влеземе во една ваква инвестиција. Во меѓувреме, динамиката на градежната офанзива не стивнува. Деновиве ќе се започнат и нови улици, нови јавни површини кои што ќе се уредуваат, така да верувам дека до крајот на оваа лето штипјани ќе бидат сведоци на урбанизирање на многу јавни површини кои што претходно не биле искористени.